Почитувани, започнуваме со нашиот разговор во студио. Како што најавив, денеска зборуваме повеќе за беснилото, од проста причина што вчерашниот ден се прославуваше светскиот ден на борба против беснилото, кој што првпат е одбележан во 2007 година и представува најголем, најмасовен настан за подигнување на јавната свест за беснилото, ризикот од болеста и мерките за незино спречување. Еве една статистика дека од тогаш одржани се повеќе од 2000 настани во 150 држави во светот, при што вакцинирани се околу 7,7 милиони животни и едуцирани околу 182 милиони луѓе. По тој повод, заедно со мене, значи ова утро се подразбираме секогаш гостин, ние Владе Стојановски, кој што е дипломиран ветеринар. Добро утро и како си ова утро? Добро утро, благодарам за поканата во емисијата. Денеска зборуваме повеќе за беснилото и нормално како за почеток. Што е беснилото? Болест ли е или нешто друго? Значи, беснилото представува една заразна акутна инфективна болест кај сите топлокрвни животни, вклучувајќи го човекот. Кога заболуваат исто како и дивите, така и домашните миленици. Повеќе представува болест кој се јавува и се пренесува преку дивите животни, но исто така многу често знаат да бидат инфицирани и заразени нашите домашни миленици, па и луѓето. Имаме доста чести примери, особено во минатото, на заболени луѓе на беснило кај човекот. Кои се тие први, односно како оди тој процес на пренесување? И односно како се добива беснилото веќе кај домашните миленици? Значи најчеста инфекција помеѓу животните е преку каснување или грабење, особено кај мачките. Каснувањето на болно животно кај здраво може да пренесе вирусот на оваа болест и да настане инфекција кај здравото животно. И тоа најчесто со каснување на лисици, бидејќи лисиците представуваат изворски причинител на појава на болеста. Односно, тие во себе го носат причинителот на беснилото. И при каснување на нашите домашни миленици многу често настанува инфекција со ова инфективен материјал. Кај ова болест, инфекцијата настанува со каснување без разлика на кој дел од телото и представува вирус кој припаѓа на фамилијата Рабдовириде и родот Лиза вирус, кој представува невротропен вирус кој има многу невротропност, односно дејство брзо да се шири преку нервниот систем и да стигне до мозокот, каде настануваат и главните промени. Како изразени симптоми кај ова болест, болеста се движи во три фази. Првата фаза е фазата на продромален стадиум, односно стадиум во почетен стадиум во кога животното е каснато и настануваат првите знаци. Животното е многу вознемирено, зачудено, а бега од светлина, не јаде, има сомнолентно е, не сака да има контакт со други животни, со собственикот. И обично оваа фаза поминува без забележливи симптоми и не е забележана од страна на собственикот. Втората фаза или фазата на екцитација е кога животното веќе почнува изразито да се лигави, се јавува грч на ларингсот, односно тоа е зарипнато, постојано се лигави, јавува зголемена агресивност према другите животни, без разлика дали тоа има причина или не, кон луѓе и што е најбитно према собственикот, кога најчесто и забележуваат зголемена агресивност, па дури и со касање. Како главни симптоми, како крајен стадиум, тоа е стадиум на парализа, кога настанува парализа на целото тело, кога е зафатен мозокот и се јавуваат парализа на ларингсот, мускулите на телото, на нозете, на екстремитетите, и доаѓа до парализа, парализа на мускулите за дишење и настанува смрт кај животното. Што е оно што прво ние, например, нормално било станува зборове како собственик на куче или на маче или друго животно кое што има беснило, треба да го направиме? Значи, најпрво, при најмал сумнеш дека се работи за беснило, треба да го информираме нашиот матичен ветеринар и да изврши негов преглед со цел да докаже дали стварно станува збор за беснило, т.е. има некои симптоми кои наликуваат на беснило. А симптомите кои можат да наликуваат се зголемена агресивност, јадење на предмети кои не се свойствени за него, претерано лачење на линка, на плунка, исто така агресивност према други животни, агресивност према луѓе, касање, јадење предмети не свойствени за него, дрва, штици, метал, гризење на собственото тело и така натаму. При појава на овие симптоми треба обавезно да се извести ветеринарот, а ветеринарот е должен да извести инспекцијата
и да се направи период на обсервација кај тоа животно, односно период од 14 дена, во кој се врши тродневен преглед, односно преглед на 7 дена, со кој се утврдува дали животното има некои видливи симптоми на беснина. Еве, например, може би, ако е наше домашно миленче, може би ќе поминеме полесно, односно директно ќе се опатиме на ветеринар. Што доколку, еве, например, некој е диво, еве скитник, еве, например, одиме некаде по улице и гледаме, може би, дека нешто има некакви слични симптоми, што треба тогаш да сториме. А што е карактеристично? Бидејќи нормално луѓето се плашат, обично да речеме, од кучиња, така да е некако посериозно. А што е карактеристично за дивите животни? А бесна лисица доаѓа во урбана средина, каде што има бучава, каде што има луѓе, што не е свойствено за неа, доаѓа во контакт со човекот без да се плаши. Тоа е првиот симптом кај дивите животни, кој треба да се посомневаме. Второ е тоа претераното лигавење и знаците на зголемена агресивност. Касање на околните, дали без разлика се работи за животни или човек, избегавање исто така се работи за бездомните животни. Тие обично се диви, се плашат од луѓето, не доаѓаат со контакт, не се галат. Во таквите случаи, кога се тие заразени, имаат симптоми на беснило, тие се доаѓаат до човекот во контакт, па и кога сакаме да ги погалиме, не напаѓаат. Значи, се плашат. Тие знаци не треба да ги избегаваме, т.е. кога имаме такво животно кое се сомневаме дека се работи за беснило, треба да го пријавиме во најблиската амбуланта, да се изврши преглед од страна на ветеринар и да се докаже дали се работи за беснило кај тоа животно. Има ли статистички податоци, еве, например, колкав е бројот на заболени животни, ете и, например, на каснати поединци луѓе кои што, еве, за жал, им се случило таква случка? Да, Агенцијата за храна и ветеринарство води статистика за тоа колку имаме заболени животни, без разлика дали се работи за домашни миленици или диви. Во светот беснилото го има сегде, освен во некои земји кои во последните години не е најден случај, не е пронајден, поради строгите контроли и превентива кај домашните дивите животни. Можам да ги набрам како такви земји се Швајцарија, дел од Франција, Германија, Италија. Кај нас беснилото го имаме не во толкав голем број, но сепак се наоѓа. За прв пат во Македонија најдено во 2011 година и тоа во Велес, кај при одстрел кај лисица од страна на ловџија, при испитување во институтот во Скопје, пронајдена дека лисицата е бесна. Од тогаш се пронајдени уште 8 случаи до 2013, а прв пат е најдено беснило кај домашно животно, тоа е мачка, во село Јаргулица, а тоа е во Радовиш. А прв позитивен случај на беснило и тоа на домашна мачка. А според статистика од каснување на куче, многу често во Македонија па и во Битола, но не е пронајден случај од каснување на куче да е инфицирано со беснило па да каснало да каснал човек. Сега малку да се префрлиме, зборувавме веќе какви се симптомите, например, кај домашните миленици, односно кај животните. Што доколку се случи, еве, например, тој вирус на беснило, еве, преку касање, значи, кој е начинот како може, нели, кај нас да се пренесе и кои се нашите симптоми, како ќе реагираме ние? Така, прикаснување на животно, без разлика дали се сомневаме или не дали има вирус на беснило, треба да се измие раката со млака вода и сапун минимум 5 минути и потоа, после ова пружена прва помош, да се посети матичниот лекар и се неговите инструкции се пушта во заразно каде се врши вакцинација и потоа се врши периодна обсервација на миленикот кој е каснат, без разлика дали е вакциниран или не. Периодот на обсервација трае 14 дена, бидејќи и периодот на инкубација кај беснилото изнесува најчесто 10 до 14 дена. Во тој период кај човекот се прават вакцини, се стават вакцини, а кај животното само се наблюдува дали има видливи знаци на беснило. И на 14-тиот ден се врши, доколку не е вакцинирано, задолжително вакцинирање за против беснило и чипирање на животното. Кога станува збор, еве, например, пренесен е тој вирус, например, кај човекот, колку време трае таа лекарска терапија, да речеме, треба да биде ли изолиран од другите луѓе или не? Кога имаме сомнеж дека се работи за каснување на болно или сомнително животно, човекот нормално дека се изолира, бидејќи станува смртоносна болест како за животните, така и за човекот. Терапија кај животните не се спроведува, но кај човекот
до крајниот стадиум, каде што не е зафатен, додека не е зафатен централниот нервен систем, а да се спроведува и тоа со серум против беснило. И тоа во рок од 28 дена, три вакцини, последователни, се додека не настапи крајниот стадиум. Веќе кога настапува крајниот стадиум, терапијата веќе не, не помага во тој случај. Така, планирам да направиме една кратка пауза со музичка нумера, а потоа продолжуваме нели со вториот дел од разговорот во врска со беснилото. Продолжуваме со вториот дел од нашиот разговор во врска со болеста беснило, заедно со дипломиран ветеринар Владе Стојановски, кој што еве ни прикажа барем дел од сите информации кои што треба да ги знаеме. Зборувавме за симптомите кај животното кога има беснило, а што се случува кај човекот, дали се истите симптоми или слични? А па исто и кај човекот се уваат слични симптоми и тоа е зголемена агресивност, анксиозност, имаме фотофобија, т.е. страф од светлина, но имаме еден карактеристичен симптом кај човекот кој не е забележен кај животните, тоа е хидрофобија, односно страф од вода. Луѓето бегаат од вода, но тие се крајни стадиуми на болеста, кај кои веќе вирусот веќе е реплициран во централниот нервен систем, каде што веќе е неповратен, односно не можеме да го излечеме тој човек. И на почетокот напоменав дека беснилото ниту кај човекот, ниту кај животните не се лечи, освен во почетните стадиуми кои се пробува кај човекот и имаме еден процент на излечивост, но тоа не е толку голем, бидејќи
Кај животните е похумано да се еутаназираат, да се спречи болеста отколку да се шири, затоа се оди со методата на stamping out, а доколку човекот се оди до крајност, односно до нестадиум до кој има надеж за лечење, се лечи, а потоа веќе не. Во однос на превентивата, што е најдобро, например, да знаеме? Превентивата се битни два моменти. Прво да почнем од домашните миленици. Редовната посета на ветеринар и советите од ветеринарот се првата превентива, односно редовното вакцинирање на нашите домашни миленици. Со закон, кај нас, за прв пат кучето или мачката треба да се вакцинира на возраст од 3 до 4 месеци и секоја наредна година, еднаш годишно, задолжително вакцинирање против беснило и првиот пат на вакцина задолжително од 2014 чипување на нашите домашни миленици заради идентификација на истото миленице. Од страна на дивите животни спроведена е мерка, односно кампањи два пати годишно во мај и октомври. Тоа е оралната вакцинација на сите диви животни и тоа со авиони, кои во една кампања се исфрлаат најмногу околу 500.000 вакцинални мамци на територијата на Република Македонија. И тоа вакциналните мамци се исфрлаат насекаде, освен во населените места, водните површини и високите планински врвови. Овие вакцинални мамци представуваат коцки со димензија околу 3 см, кои имаат кафеава боја и на нив има ознака вакцина против беснило не допири. По состав се изработени од рибино брашно, кои имаат специфичен јак мирис кој ги привлекува лисиците. Во средината се наоѓа пластична капсула, по која има раствор на ослабен причинител на болеста на беснило, со самото каснување на вакциналниот мамец од страна на лисиците и волците, а пука капсулата во устната шуплина и настанува ресорција на истиот материјал и настанува стекнување на имунитет. Доколку луѓето видат вакви вакцинални мамци во природата, не треба да се гибаат, или доколку се на места каде што има фреквентност, треба само да се тргнат настрана со ракавица или со пластична кеса, при тоа да не се допираат со раце. Доколку мамците се најдат, случајно паднат во населени места или места каде што има контакт со луѓе, особено со деца, вакциналниот мамец не треба да се фрла, туку да се фати, како што напоменав, со ракавица и да се однеси на места каде што нема фреквенција на луѓе, да се остави, бидејќи тој мамец е наменет за вакцина на дивите животни. Доколку настане пукање на материјалот, односно на капсулата, во раката на човекот, како прва помош треба да се преземи мијење на рацете минимум 5 минути со млака вода и сапун, а потоа да се посети матичниот лекар и тој да продолжи со натамошните инструкции како да се дозаштитим од таа вакцина. Има ли ефект токму од ваквите вакцини? Да, со секоја вакцинација потоа се прават при редовниот отстрел на во ловна сезона, се земаат мостри и се испитуваат од застреланите лисици и волци. Со тоа се докажува дали животното има стекнат имунитет или не. И досега имаме ефект. Таквите резултати се објавени на страната besnilo.gov.mk, која редовно се ставаат нови информации и се следи со статистика за беснилото од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство. Кога станува збор, еве, како поединци кои што се најмногу изложени се ловџиите, има ли одредени еве едукативни работилници, семинари, предавања како можат да се едуцираат, дали тоа е во склоп на редовната агенда или на работата на Агенцијата за ветеринарство? Има ли нешто поврзано со тоа, например, како можат да се информираат? Така, во страна на едукативниот дел, Агенцијата за храна и ветеринарство води постојано едукација, како на нас, стручните лица, со гости од странство, епизоотолози, кои се, т.е. инфектолози, кои се директно запознани и ги следат новите сознанија во врска со болеста. Така, исто така се вршат и едукации на ловџиите, па и на целото население преку медиумите, брошури, со кои се долавува суштината, барем кои се симптомите, како да се заштитиме и како да превенираме беснило кај животните и кај човекот. Сметам дека навистина кажавме многу, еве доколку сметаш дека нешто изумивме, пропуштивме токму еве за нашите гледачи кои што треба да знаат она правично токму за особено за домашните миленици, кои што знам дека голем број од граѓаните имаат,
домашни миленици, еве повели да укажеме барем на одреден апел ако има нешто плюс. А па јас мислам дека го фативме барем на главното, основното што треба да се знае за беснилото, но уште еднаш ќе напоменам, а сите кои имаат миленици, редовно да водат контрола за тоа кога се вакцинирани за беснило, да ги слушаат советите од страна на ветеринарот, да бидат запознаени и едуцирани барем со основните симптоми на беснилото и да пријават доколку барем се посомневаат дека се работи за беснило, без разлика дали се работи за диво или домашно миленице. Ти благодарам за сите информации, за издвоеното време ова утро. Се подразбира, ние остануваме во соработка токму за други теми, бидејќи како ветеринар нормално има широка палета на еве област која што може нели да се работи во врска со домашните миленици. Ти благодарам уште еднаш и се гледаме во следна прилика. Благодарам вас за поканата. Драги мои, ние продолжуваме со нови интересни содржини во продолжение.